Есеите, тероризмот и кризата на демократијата, книга која денеска ја доживеа својата промоција, не може во денешно време да даде порака како превентива до политичарите, вели авторот. Додава, тешко е денеска да се даде порака, но очигледно е дека треба да се подразмисли со поладна глава и да се потсетат на фундаменталните основи на демократијата, а тоа се мултипартискиот систем и слободните избори. Ѓоргиевски го истражувал феноменот, коренот, причината за кризата на демократијата. Значи, тоа е еден философски политички спис кој ги третира најважните, би рекол, најопасните феномени. Тоа е прво, тероризмот, и второ, кризата на демократијата, која е почва за развијање на тероризмот. Книгата „Тероризмот и кризата на демократијата“ претставува фуриозна интелектуална расправа за позицијата на слободната личност низ историјата, во политичкиот живот, во уметноста и во одбраната на сопствената хуманистичка визија. Зародишот на тероризмот Љубише Георгиевски на само нему својствен начин, провокативен, го обработува низ триесетината есеи на оваа книга од антиката до денес. И сите нешта кои што ги преживува и демократска Европа денес и светот воопшто, Љубише Георгиевски ги има во една творечка оптика на многу суптилен и убедлив начин ставено. Георгиевски е автор на уште десетина книги со драмски текстови, филозофско-политички есеи и теориски истражувања на театарската уметност.